Добро утро, джибери, како сте и добре дојдовте конечно во нов влог, каде што денеска идеме на интервју во 24 вести, јас и Стеф, така што моментално е 7 часот са Бајле и треба се да искочиме да се сретнеме со Стеф и да идеме во 24 вести, така што ајде да тргнеме веднаш! Джибери, стигнавме тука кај што треба се сретнеме со Стеф. Мислам дека малце сум порано дојден, ама нема везе. И исто така да ви кажам дека заборев камерата дома, пошто не знам, бев убрзање, успремање, не знам како изумив. Така што денес влогаме со телефон, ама се надевам дека нема биде лошо. Значи сега го чекаме Стеф и после тоа идеме на нашата емисија, тоест на емисијата на 24, ама ние ги бидеме таму. Така да, еве го Стеф. Пам парарам парарам парарам. Хај. Ете го Стеф, чекаме семафори, идеме на кај идеме. Идеме на 24 да најдеме. Да, на утринска, разбуден си. Да, не. Треба да не, ние. Моментално не знаеме кај идеме, само гледаме многу камиони околу нас. И гледаме и... Имаѓу ние колку се случи. Ондека! Не знам, таму има многу камиони. Ама ни кажа да идеме право, идеме право. Google Maps. И Google Maps рече право. Са ја тука не гледам право, брат. Гледам дзид, ама кидам право. Добра, ќе смотам лево. Ајде, ајде, право по патов, ајде, ајде. Тарата там. Тарата там, та-та-та там, стигнавме. Сега ги чекаме да не примат. Да не примат во телевизија. Стеф ке врти да не примат во телевизија. Ја ке се вртам околу кругов. Бидејќи зашто да не. Кога веќе почнав така да влогам, ке влогам до крај така. Треба гледам у камерата, не у екрана, ма... Какви цел влог таа беда? А? Цел влог таа беда. Вака? 10 минути? Да. Челендж, 10 минути влог, вака да го терам. Знаеш кој што се осекам? Ко у Интерстелар, која му се врдеше спейсшипот на овој? Не, добро, епа, вака му се врдеше и вака сонцето нонстоп му правеше. Знаеш, ми текам, мислам дека до 9 е лайф на телевизија. А, до 9 е лайф, епа, после 9, сега да не им влагаме на телевизија, мислам. Срамота е. Али почна малца ми се врти, онака делом, не... Ако, брат, можеш да... Шо? Ај, пробаш. Ај, не. Тука сме, тука сме. Yes. Таму Македонија, дека ќе бидеме? Денес ќе бидеме. Да, горе пишува се снима, ама не се гледа. Пусто, пусто не земав камера за влог. Стеф, шо бараме 24? Шо бараме 24? Шо бараме 24? Не се врташ више? А, не. Пробав него. Ке дојдат вака или шо? Много сакам да им ги видам компютерите таму што стримаат на 24. Или да поземем еден сателит, па ние ќе стримаме телевизија. Ютуб. Оно се вика Денес Македонија, ние Ютуб Македонија ќе стримаме. Ајде да влезам. Стеф, брат. Стеф, брат, кај сме? Стеф, брат, кај сме? Стеф, брат, кај сме? Кака камера има? Чу. Добро, чекай малко. Во студио. Сега ќе почнуваме, че пери. Горане, ја ли чуја? Слушам програма. Програма слушаш? Да. Ова е АОКС 2, Иво. Сега да ве чујам сите на глас. Интересно е и со вашите имиња, кои што се светски, звучат светски, може да бидат прифатени не само на оваа територија, туку и надвор. Од каде и што всушност значи Джипи? О, не требаше ова прашање. Имаше една игра порано која скратеница беше премногу долга GP4FA2008 без везе и поради тоа што кога креирав YouTube канал не ни знаев што значи тоа username, го пишав само така. По долго време откако добив следбеници сфатив дека тоа име нема никакво везе и го скратив само на GP, но вистинско мислење и значење позади тоа нема. Да, но ете, убаво звучи и джипери секако се се поголем, да, и поголем број секојдневно. Излезе од джипи. Да, джипи излезе од джипери. Джипери, завршивме со гостувањето во уште со гостувањето во емисија. Мислам дека продавме супер и беше прв пат на место било каде да сум бил, вистински прашања поставени и вистински одговори, да. Поспани дадени. Мали некаде ќе го поставим ако некој пропуш. Да, може и во влогов сте виделе веќе ако сум ставил, не знам. Како и да иде коло од позади. Стефан, кај идеме сега? Зашто Стефан? Кај идеме сега? Знаете ли вие кај? Знаете ли кај? Каде никогаш не сум бил со Стеф? Заедно. Не, тоа не е нормално. Знаете ли га? Ја не знам како ова е точна информација, воопшто што ја кажува. 3, 2, 1, РОЯ!
Океј, okay. Джипер, да идеме да јадеме у Ројал, ќе седнеме таму, ќе збориме, најверојатно се гледаме у Ројал, пис. Имаме една мала дегресија. Не ни е прв пат во Ројал, трет пат ни е. Така? У Ројал ни е прв пат. А во Ројал да седнеме ни е прв пат, ама да јадеме од Ројал, два пати имаме јадено. Yes. Го правиме компјутерот да бамбо еднаш и еднаш кога снимавме Try not to load. Тарам, там, тарам, не се гледа тука, ама добро. Тарам, там, тарам. Мириса, значи, мириса од 6 км. Да, цела нова лизи. Цела нова лизи, че мириса нова. Джипери, морам да ви кажам, конечно стигна прв пат да седиме у Ројал со Стеф. Нека ни на здравје, джипери, се гледаме после Ројал, сега ќе јадеме. Зашто имам тука вакво носот? Джипери, само што завршивме со јадењето во Ројал и сега има една приказна, Стеф, да ви кажа. Значи приказната гласи вака. Значи, отвараш ресторан. Значи, доаѓаш до идеја, почнеш бизнис, значи отвараш ресторан. Седнуваат на маса луѓето што отвараат ресторан. И како ќе се вика ресторанов? И сега седнуваат, значи предложуваат паметни имиња, некои се добри. Аха. И отенаш на некој му текнува Цуцла. Значи, Цуцла ќе окрстиш и таа ќе се вика и сите ќе речат браво, царе, Цуцла е. Ресторан Цуцла, брат. Мислам, абе добро името шо? Сега чекам некој да направи YouTube канал Цуцла, брат. Не, знаеш дека тоа е добра. Да, знаеш дека добра, сега посакам ја да се викав Цуцла. Као сте Цуцли и то... Не, брат, пошо кога ќе те среднат на улица ќе ти речат кај си бе Цуцла. Брат, Цуцла. Да, мида да се вика нешто за деца, брат, за тројање, за не знам. Да, Цуцла. Или тоа. И на тоа ме подседи, на нешто друго. Не знам кај идеме сега, негде идеме, валјда ќе прошетаме. Много убав денов и много е сончев и онака буквално се осекам ко април. Леле, види го небово, брат. Облак нема. Така што да се прошетаме ново и сончев пролетен ден, бидејќи кај... Добро, брат, фала. Зима не имаш, ако свирнеш нема да се случи нешто много, ама ајде. Као човекот поминува... Джипери, се гледаме. Седиме со Стеф, уште една приказна, стори тајм. Си правиме муавет, да. Си бил една клупа и некој решил... Некој решил, брат, дека не е баш задоволен во животот, за да биде по-задоволен во животот, решил дека третина од првата даска од клупата, брат, он треба да се земе за дома, брат. Мислам, ова не треба. Ја ти викам, за да биде Македонија, мора нешто да искршено. Македонија, ја друго нешто приметив, затоа извадив и телефон. Е. Некој си рекол даска, така? Да. Некој си рекол, брат, мене ми треба штрафчето тука. Као не може сите да се наредат. Као зашто ти мене требаш? Мене ми треба штрафчето тука. А ние клупи? Сигурно ништо не им фали, нели? Сигурно, да ти да промениме. Зашто да бидат сите даски, кога може тука две да фала? Джибери, се симнавме од автобусчето и сега идеме накај дома. Така што денов ќе ни продолжи во учење, најверојатно, и едитирање на видео. Океј, Джипери, стигнав дома и со мајка ми отидовме до кај сестра ми во школа да ја земја школа. И имав нарачено на мајка ми подарок од странство. Имав купено телефон и многу каснеше, го немаше и онака реков са без везе, по четврт пат идам во пошта и конечно стигнал. И сега не знаеш што е, знаете како има пратка, ма не знаеш што е. И не ни предпоставува дека е телефон. Така што не ми се вероде кога денес се дешава да се да изненадиме. Ќе ви интересно, Чипери, ќе пробам да влогам колку што можам. Ајде, се гледаме од дома. Срце почна да ми игра много. Стигнало. Што е? Да. Што мислиш, што е? Не знам. Ова е тоа за тебе? Ма не е накид. Не знам што е, ќе видиме дома. Нешто ситно. Абе, знаеш што не сум пробал, мама? Не сум пробал да влогам и да возам. Е. Глеј. Чекај, нека глеј. Не сум пробал да влогам со една рака, да возам со друга. Ајде, не се занесуј. Сега не можам да сменам, ќе ми менјаш на менјаш? Да, сигурно. Ај, менјај ми на менјач? Ајде, чекај, втора. Браво, ме, мајка! Знаеш ли... Добра, ај се, да те види некој со телефонот. Знаеш ли... Еве го. Сам да те прашам нешо. Сам да те прашам нешо? Да. Ама дој. Чекај, пред да гледаш там. Пример твојов има 1 гигарам. Телефонов твој. Мојот 2.
Е, па, замисли телефон со 4 гига рам, колко има за апликација отворена. Така? Твојов не можеш да му апдейтнеш Инстаграм? Имаш 8 гига меморија. Замисли 64 гига пајте меморија колко много е. И замисли и тоа спојно и уште побрз процесор да има. За побрзо да отвара апликација. Пари. И колку пресна? Не. Но ке шо те требаше, коке? Срам да ти хочеш, колку па не да прашувам дали ти хочеш, дали ти хочеш. Срам да ти хочеш, да не мога. Маре, гдеш што ме купил бато? Иди. Сончичка, не мога. Добро, тоа не. Джипери, јас се извинувам за огромната пауза влогов, но како што гледате, веќе скоро и се стемни. Цело ден, као денски, беше со новиот телефон на мама и многу ми е драго што конечно можев да и подарам нешто, бидејќи телефонот што го имаше до сега и кочеше и ја гледав дека се нервира, ја уште повеќе се нервирав и бев решен. Ете, ке купам гајле ми е, што сака нека биде. И дојде денот, о, леле, колку време го чекам да стигне од Америка. Дојде денот, многу е задоволна, лета телефонот, буквално, поише рам има од мојов телефон, сега така да, супер, супер. Така што ќе бери ја, ја направиме мамичка срекна и... Срекен сам ја уште поише од неа што е срекна, не знам, многу ми е среќа кога некој друг е срекен. Ама ја дека сум го направил среќа, не знам. Така што джипери пола денот тиде, мислам дека е редно да се фатам за учење. А и денеска е четврток, што значи денес треба да има видео, треба и да едитирам видео и да учам плюс. Ако видеото од четврток било ставено касно, еве да знаете зошто, бидејќи прво ќе учам, па ќе едитирам. Па пак ќе учам, али кул, джипери денеска се случи многу работи. Денов ми е вау, немам коментари. Ајде да идеме на учење и се враќаме со едитирање. Джипи, јау! Джипери, конечно пишавме домашна. Завршивме со едит и сега ќе оправиме тамнелот додека се аплодира видеото. И кога ќе го завршиме тамнелот, ќе оставиме видеото на YouTube и така. После ќе може ќе ти играме или треба и физика. Јам физика, да учам физика. И ако имам време нешто да поиграм на компјутер, пошто ми се игра. Ако не, здраве, друг пат. И ќе треба да легнуваме и да го завршуваме овој daily vlog. Чипери, дојде и вечерта, и дојде времето за легнување, и дојде времето да го завршиме овој влог, каде што мислев краток и едноставен влог испадна, не знам, многу интересен ден, инаку немав шанса да влогам. Исто така што се случи е, новиот телефон на мама примаше само мали сим картички, а незината беше малце поголема, и пробав да исечам ја, за да смалам. И ја исеков перфектно. Па, требаше пак до центар да идам до некој телеком салон за да ми дадат нова сим картичка, па пак да се враќам и тоа беше со автобус. Така што на тоа изгубивме време, но како што реков не стигнав да го влогам и сега телефонот работи супер. Брз е како што заслужува и навистина битно ми е што е срекна мамичка, битно ми е што лета телефонот и што конечно ни подарив нешто што навистина ни треба и што долго време веќе сакам да го направам. Така што джипери, тоа беше тоа за овој влог и за ова видео. Се надам дека ви се допадна. Овој влог со разноразни работи. Доколку ви се допадна, не заборавајте ставајте лайк, доколку не дислайк и ја немам друштво повеќе да кажам. Добра ноќ на вас джипери, а ние ќе се видиме во наредното видео. До тогаш останете ми поздравени и се најубаво. Чао!